Со 90 милиони динари од државниот буџет ќе започне изградбата на спортската сала на местото на спортскиот центар Џексон во Штип. Финансиските средства се обезбедени со амандман за прераспределба на буџетски средства поднесен од пратеникот Никола Мицевски. Прераспределбата се врши од ставката вложување и други нефинансиски средства во подпрограмата мерки за справување со ковид-19 и други антикризни мерки. Па да, во текот на вчерашниот ден имаше седница на која што беше точката за прераспределба на буџетски средства, оние средства кои што централната власт ги планирала, а не успеала да ги реализира во капитални инвестиции. Затоа јас како пратеник од Штип поднесов амандман за обезбедување на 90 милиони денари или 1,5 милиони евра, средства кои што ќе бидат доволни за почеток, односно некоја фаза од изградбата на спортска сала на местото на спортскиот центар Џексон. Останатиот дел од финансиските средства треба да се обезбеди преку буџетот на општина Штип за 2024 година. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека финансирањето е 50-50, што значи дека општинскиот буџет треба да обезбеди средства речиси колку што се прераспределени од државниот буџет. Мицевски подвлече дека средствата доаѓаат во период кога Штип е прогласен за Европски град на спортот. Се надевам дека ова ќе биде добра иницијална капица, за потоа и општина Штип и градоначалникот да обезбедат одредени средства, со што ќе се реализира овој проект за во интерес на спортот и спортистите во нашиот град. Секоја дополнителна спортска инфраструктура која што ќе успееме да ја обезбедиме е дополнителен поттик за развој на спортот во нашиот град. Мицевски додаде дека со ваквиот ангажман се дава поддршка за спортот и спортистите во Штип и потребни се уште вакви заложби за Штип да ја оправда титулата Европски град на спортот.